Екипи на јавното претпријатие и Шумското стопанство ќе воведат редовни дежурства на терен и ќе ги ловат несовесните кои палат стрништа или подметнуваат пожари. Ова е главниот заклучок од денешната воредна седница на Координативното тело за справување со пожари по алармантниот број на пожари кои ги имаше последниве неколку денови во Делчевскиот регион. Ажурирана е и состојбата со персонални, материјално-технички и оперативни ресурси на сите сили, кои ќе бидат во функција за превенција и справување при евентуална појава на пожар. Исто така, потребно е зголемување на медиумската кампања со цел подигање на свеста на населението да не превземаат противзаконски активности кои би можеле да предизвикаат пожари на отворено или шумски пожари. Состојбата со пожарите на територијата на општината е алармантна, бидејќи во моментов има уште еден активен пожар во аторот на селото Вирче, а во претходните два пожари изгорена е површина од околу 50 хектари кај Полов мост и кај Тработивиште, односно борова шума, багрем, овошни насади, нискостеблеста шума. 2019 година до сега имаме 36 интервенции кои се интервенции заведени. Значи, имаме помалку интервенции кои не се заведени, значи, и нешто карактеристично што, на пример, на териториите дека се појавуваше порано, но нема, сега се појавува, тоа е како некој, сега ќе палиме тука, утре ќе палиме тука. Сега се појавува, пожарите се од, почнувајќи од тука, од Зегорска река до горе до Тработивиште. Инаку во последните 13 години на територијата на општина Делчево, а според Центарот за управување со кризи, само од пожари е евидентирана штета од 1 милијарда и 600 милиони денари. Територијата на Делчево под шума има 24.000 хектари со загрозеност од прв степен.